Општина Новаци ги отпушнува преговорите со ЕЛЕМ со цел да стартува проектот за топлификација. Градоначалникот на Новаци Љубе Кузмановски смета дека се реални изгледите да се топлифицира оваа рурална општина, токму заради непосредната близина од само 2 километри од рек Битола. Со изградбата на топлификација предвидено е да се искористи отпадната топла вода во процесот на производство на електрична енергија за загревање на домовите на граѓаните, но и за загревање на земјоделските пластеници. Дополнителна вредност има и еколошкиот бенефит, бидејќи проектот значајно ќе придонесе за намалување на загадувањето. Со менеджерскиот тим на ЕЛЕМ ќе почнеме по стапка. Прво преговори, па проектна документација и на крајот да видиме колку би коштал тој проект и да се обезбедат средства. Тоа нема да биде лесно, нема да биде брзо, меѓутоа што се започне, мислам дека ќе се заврши. Кузмановски, со оглед на неговото претходно работно искуство во рек Битола, смета дека топлификацијата е лесно изводлива за Новаци, но не и за другите пелагониски општини заради оддалеченоста. За да се загрева Битола, од рек Битола треба еден блок да не произведува струја, да произведува само топлинска енергија за загревање на Битола. Мислам, во овие моменти, кога државата кубури со производство на електрична енергија, која очекува 70% производството од електричната енергија за потребите на Македонија, мислам дека нема некој да си дозволи еден блок да исклучи од мрежа заради топлификација на Битола. Општина Битола пак најголем акцент стави на проектот за гасификација, зашто во општинскиот буџет годинава се предвидени 15 милиони денари. Викам, не знам до каде е проектот за топлификација. Оно што општина Битола, значи како општина ќе се занимаваме гасификацијата на Битола. Општините Битола, Новаци и Могила секоја година како обештетување од загадувањето, од ЕЛЕМ добиваат средства кои се користат за еколошки проекти.